Валити Сахмајс, кој важи за главен перач на пари на италијанската наркомафија, на почетокот на 2019 година во Скопје, во регуларна постапка добил пасош со украден идентитет на македонец од Корча, Албанија. Обвини денеска на пресконференција Владо Мисајловски од ВМРО ДПМНЕ. Мисајловски тврди дека највисокиот политички врв знаел за оваа афера, но не сакаше јавно да каже на кого точно мисли. Нека почне обвинителство да каже. Тоа им е задача, за тоа земаат плата. Ние тука сме, како коректив на власта, да кажем оно што ќе го добиеме како материјал, да обзнаниме, а на крајот од дена треба институциите да функционираат. А премиерот Заев не одстапува од ставот дека не само што нема да има одговорност за некого, туку треба да следи и награда. Не може да се обвинува министер за внатрешни работи, премиерот, други министри или слично, заради тоа што спровеле успешни акции. Посебно докажувајќи дека тие акции траеле месеци на анализа, документирање, аргументирање за да бидат извадени пред суд. Во анализите кога ќе видите кога тоа се случувало, кога се правени ваквите неголеми фасификати и криминали, дури со лажни матични броеви или слично, ќе видите дека тоа е за времето на режимот, односно за владењето на времето на ВМРО-ДПМНЕ. Во меѓувреме случајот Двојник добива нова димензија. Еден од уапсените во оваа акција е веќе во притвор, но не за давање и лажни пасоши, туку е осомничен дека издавал фалсификувани возачки дозволи. А шпанската полиција во понеделникот му ја одзеде возачката дозвола на македонскиот фудбалски репрезентативец Енес Барди, затоа што открила дека истата е фалсификат. Од јавното обвинителство на Македонија за телевизија 24 велат дека поврзаноста на истрагите за лажните пасоши и за лажните возачки дозволи е во фактот што еден од уапсените е осомничен во двете постапки. По однос на постапка која се води пред надлежни органи во други држави, основното јавно обвинителство Скопје не е известено за таквата постапка, ниту пак е побарана соработка од шпанските органи. Фудбалерот на Валенсија Барди веќе објави дека возачката му е легална и дека приложил документ од МВР како потврда на неговото тврдење. А од МВР за телевизија 24 вела дека нивната соработка со шпанската полиција се одвива преку Интерпол Скопје и Интерпол Мадрид, како и со шпанскиот офицер за врска. Според евиденцијата на оформени предмети, шпанската полиција не се обратила до секторот за меѓународна полициска соработка за вршење проверки и по односната возачка дозвола за лицето за кое прашувате. Кривичниот суд Скопје вчера на 6 од уапсените во Двојник им одреди притвор, а на тројца мерки на предпазливост. Еден од осумничените веќе е во притвор поради сомнеж за издавање лажни возачки дозволи.